Одделението за превенција при Секторот за внатрешни работи Скопје денеска започна со активностите за реализација на годинешната кампања Безбедни матурски прослави. Ристо Јовановски, инспектор во Одделението за превенција во СВР Скопје, истакна дека оваа кампања се спроведува по трет пат и досега резултатите се одлични. Одделението за превенција при Секторот за внатрешни работи Скопје, како и ланската година, така и оваа година, со цел превземање превентивни мерки, активности, намалување на нарушувањата на јавниот ред и мир, управувањето под дејство на алкохол за време на прославата на матурските вечери, и оваа година започнува активноста и ќе продолжи се до завршување на прославите на матурските вечери. Јовановски апелираше до родителите и професорите сѐ почесто да разговараат со матурантите на оваа тема, со цел да се намалат прекршоците. Иако досега имало неколку инциденти во изминатите три години од кога се спроведува оваа кампања, бројките се драстично намалени. Учениците од Јахја Кемал го издвоија алкохолот како најголем проблем со кој се соочуваат матурантите. Можно е, нели, алкохол повеќе, нели, повеќе да пијат, па сообраќајни несреќи. Прекумерното пиење на алкохол, брзото возење, такви некои работи, тепачки, да, мислам, секои скупови, секои такви настани, кои што се матура, прослава, свадби, било што, има такви настани. Исто така, сега е актуелно користењето на оружје, исто така, и тоа исто би требало малце да се внимава. Пиењето алкохол, а возењето под дејство на алкохол, а тоа може да придонесе кон многу сообраќајни несреќи. Јас им препорачувам да се забавуваат и да си искористат својата, мислам, вечер најдобро што можат, но да не претеруваат. Во оваа кампања опфатени се сите средни државни и приватни училишта на подрачјето на град Скопје.